Врнежливото време продолжи и во текот на денешниот ден. Изутринава околу 9 часот, поројниот дошт кој врнеше 20 минути создаде вистински поруи и реки од вода низ улиците во градот. Од надојдените води беа поплавени улиците во централното градско подрачје на кои тешко се одвиваше и сообраќајот. Водата навлезе и во неколку подрумски простории во централното градско подрачје. Кочанскиот регион не помина само со утринскиот пороен дожд. Во пладневните часови нов бран на невреме го зафати Кочани. 20-минутните поројни врнежи од дожд пропратени со град и електрични празнења, дополнително ја влошија и отежнаа целокупната состојба во градот. Поројните дождови го уништија семејното гнездо на петчленото социјално загрозено семејство Николови. Калина Николова, неподвижна, слепа и мајка на 4 малолетни деца, мокри до кожа, што ја пречекаа нашата камера, денеска останаа без кров над глава. Невремето проследено со поројни дождови и град ја доуништи нивната трошна куќерка. Од поројниот дожд попуштил кровот, направен од трска и замачкан со кал, па така атмосферската вода навлегла во внатрешноста и ја уништила оскудната покуќнина што ја имаа. Здравствената состојба на Калина веќе 3 години ја врзала за кревет, а нејзината мајка се грижи за неа и нејзините деца колку што може, ама и нејзината финансиска состојба не е ништо посвоена и поразлична. Без основни средства за живот со 4 малолетни гладни усти, неподвижна и слепа ќерка која веќе подолго време наназад не ја прима соодветната терапија и нега, мајката на Калина упати апел за помош. Јас сум на Николова, Калина мајката, што е ослепена со двете очи, два тумора има во мозоко. Лежа у Скопје, не можела да ја оперисат, не ја оперисат, пуштил метастази и ја вратија дома. И сега ја чувам јас мајката, ја чувам неа у нењата куќичка. Нењата куќичка па една сета вано, дечињата од ѓубрето зимат лепче и јадат. Од 3,5 години социјално не и се даде. Ено си да доа нега, ено с негичка и да доа те две негички зема по 3700 динара. Ово детенце е нењо, други, иште, други има, не, нема ги, искочили се на негде. Гледај, гледај шо е. Ако има нешто да се помогне, добро. Се надеваме дека оваа приказна ќе ја разбуди хуманоста кај нашите сограѓани кои во рамките на своите можности можат да донираат храна, облека и материјали за поправка на домот на семејството Николови, за да можат и тие како и другите да ја дочекаат.